Сѐ уште нема проширување на истрагата за безбедносните пропусти направени на кобната ноќ, ниту пак на оние што и претходеле. Ниту еден функционер од Министерството за внатрешни работи, ОВР Кочани, СВР Штип или Бирото за јавна безбедност не е повикан на распит, ниту опфатен со постапката. Наместо тоа, Министерството за внатрешни работи поднесува кривични пријави против граѓани за објави на Фејсбук кои јавно бараат правда и неселективна истрага. Дури и на младите кои протестираа во Кочани и го изразуваа својот револт за загубените животи на нивните другари и другарки, МВР им поднела кривични пријави. Не се повикуваат оние кои биле на функции, нема кривични пријави, ама затоа се гонат младите кои пишуваат на Фејсбук и кои бараат одговорност и бараат неселективна правда. Дали МВР смета дека на овој начин некој треба да биде замолчен? Младите не се непријатели, тие се совеста на ова општество. СДСМ бара од Министерството за внатрешни работи веднаш да престане со притисоци и гонење на граѓани поради ставови и јавно изразено мислење. Ги повикуваме и Хелсиншкиот комитет и другите организации за човекови права да реагираат. Јавноста со право бара одговори за трагедијата и го поставува прашањето зошто истрагата е селективна и не ги опфаќа сите инволвирани лица и актуелни функционери.